Можеше да поверува во вакво нешто. МЗТ Скопје има меч топка. Треба да го врши, држи овој напад до крај и да се поентира. Хајде, момци! Стефанов. Лична грешка на Сантосова, можеше да се оквалификува и како неспортски прекршок. 9 секунди до крајот. 9 секунди до крајот. Исмаил Сантос направи прекршок, направи лична грешка, да видиме сега. Топка одстрана. Треба некој да ја уфрли во игра. Бргу. Блажевски. 8 секунди до крајот. Блажевски. Блажевски оди кон кошот. Лична грешка! Лична грешка на 3 секунди до крајот. Перо Блажевски има средбата. Го има над преварот во своите раце. Очигледен прекршок на Дејан Бодирога. Ајде, Перо. Сега треба мирна рака. Навреме бара Александар Князев тајм-аут да се смири атмосферата. Поточно да се смири Перо Блажевски. Тој е човекот на одлука во овие моменти. Тој го решава над преварот. Две слободни фрлања, прецизно изведени. И славниот, големиот Реал Мадрид ќе биде на колена. Перо Блажевски. Да видиме. Прво слободно фрлање. Перо Блажевски. Бие. Има кош! Има кош! 68-68! 68-68! И сега Оренга тамо се обидува да го деконцентрира нашиот Перо Блажевски. Игор Михајловски бара техничка, бидејќи Бодирога не беше во игра. Само четворица реалови кошаркари. Но да го ставиме сето тоа на страна. Има уште едно слободно фрлање за Перо Блажевски. Тишина е потребна. И е Блажевски погодува! Блажевски погодува! 3 секунди до крајот, да видиме, Оренга од огромна далечина, не, не, победа на МЗТ, победа на МЗТ, какво славје, каква победа, неверојатно е ова што се случува во салата Јане Сандански, фантастична победа. Се случува овде. Дали е ова можно? Реал Мадрид на колена во Скопје. МЗТ Скопје, Реал Мадрид 69-68. Фантазија. Ова ќе одекне како бомба во кошаркарска Европа. МЗТ Скопје го победува славниот, најтрофејниот клуб во историјата на тибините. Клубски надпревари, Реал Мадрид. Златната рака на Перо Блажевски ја донесе оваа победа. На рацете на навивачите и го заслужи ова Перо. Секоја чест. Какво славје, какво славје. Каде оди македонската кошарка? Вчера, само да подсетам, Годел Работнички го победи славниот Скаволини, а денеска овде во Скопје паѓа Реал Мадрид. Уште еднаш ќе кажам, фантазија. Го гледаме резултатот, 69-68. Само тој што беше овде може да поверува во вакво нешто. Почитувани гледачи, на крајот ми останува само да ви заблагодарам што повторно Аеден телевизија беше вашиот избор. Верувам дека и вие славите покрај малите екрани. Уште еднаш да го кажеме конечниот резултат 69-68 и сега МЗТ има 9 поени и го дели третото место со екипата на Плама. МЗТ Скопје е многу близко до пласман во втората рунда од надпреварите на Еврокупот. Уште еднаш, благодарам за вниманието и пријатно со програмата на Еден телевизија.